Понеделник, 7 октомври, кратки вести во 12 часот. Охридскиот факултет за туризам и угостителство по втор пат ќе биде домаќин на великаните на светската и балканската гастрономија. На покана на доцент доктор Климент Наумов, а во соработка со Гастромак, ќе гостуваат еминентни стручњаци од областа на кулинарството. Гастродоаенот Стево Карапанџа заедно со неговите колеги шефови Исток Легат и Уве Мишел во среда ќе одржат теоретски и мотивациони предавања пред студентите по гастрономија на Факултетот за туризам и угостителство, како и поширокиот кулинарски аудиториум. Во четврток, шефовите Драгица Лукин и Желјко Невен Бремец ќе одржат целодневен мастер-клас во кујната на факултетот од областа на слаткарството и подготовката на јагнешко месо на традиционален начин. Одговорните служби од јавните претпријатија секојдневно во раните утрински часови го чистат и подигнуваат окрекот, но и друг вид отпад од водите на Охридското езеро. Најчесто се чисти потегот пред хотелот Палас и Островчето, каде поради нискиот водостој периодов езерото е повлечено и има повеќе плитки и делови без вода. За поголема ефикасност се користи и трактор со кој собраната содржина се транспортира. Охриѓанката Климентина Модева со нејзините 205 сантиметри е највисоката спортистка во историјата на женската кошарка на Ведерфорд колеџот во Тексас, Соединетите Американски Држави, која носи меѓународно искуство и силна работна етика во тимот. Модева вели дека секогаш била повисока од другите девојки, но на почетокот на тинеџерските години разликата станала уште поголема. Модева претходно играше за репрезентацијата на Република Македонија од 16 до 18 години, а беше член и на тимот на женскиот кошаркарски клуб Струга 2009 во Првата лига на Република Македонија. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност, дува слаб до умерен северозападен ветер, максималната температура во Охрид до 20 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ, технички реализатор Реџеп Селман.